Добре дојдовте на официјалните сошал медија канали на Шаци Парфумерии. Оваа недела го реализираме Q&A видеото. Даваме одговори на најчесто поставуваните прашања од изминативе 7 дена на Инстаграм, ТикТок и на Фейсбук. Дали имате мејкап на Диор? Да, имаме во парфумеријата во Палма Мол Тетово, но може да го нарачате и на нашите социјални мрежи Фейсбук, ТикТок и Инстаграм. Второ прашање, вели најдобар машки парфем. Ова е многу индивидуално, затоа ве поканувам да ги посетите нашите 12 парфумерии и да си го изберете парфемот кој што вам ќе ви прилега, но ако лично јас се прашувам, мој фаворит е новитетот на Пако Рабан Фантом. Повеќе на ТикТок може во анбоксинг видеото да видите за карактеристиките на истиот и зошто ми е омилен овој период. Најтрајни женски парфеми. Има многу трајни женски парфеми. Трајноста е сепак индивидуална, но кога зборуваме за трајните женски парфеми, мора да кажеме дека тие се и малку јаки. Ако сакате да се пошегувам, ова ќе го разберат тие што веќе го имаат користено, ќе го споменам Kenzo Jungle. Парфем кој што при самото нанесување во првите моменти е навистина многу јак. Траен е, но е јак парфем. Кои женски парфеми се со водени ноти во составот? Има многу. Сите кои што носат име Аква или Блу или Портофино се со водени или цитрусни мирисни ноти во составот. Следното прашање вели препорака за фул покривна пудра за комбинирана кожа. Најпокривни течни пудри кои ги имаме се Kryolan Supracolor, Artdeco Liquid Camouflage, Maximum Cover од Estee Lauder, меѓутоа одлични се и Extra Cover од Deborah и HD Liquid Coverage. Што е разликата помеѓу парфем EDP и EDT? Детално на ова прашање имаме одговорено во првото видео на нашиот YouTube канал. Еве го линкот, може да кликнете и да ги добиете сите одговори во врска со ова поставено прашање. Вели колку парфумерии имате и каде се наоѓаат? Шац има вкупно 12 парфумерии, пет се лоцирани во Скопје, по две во Тетово и во Битола и по една во Гостивар, Куманово и во Охрид. Дали ги имате парфемите Кристина Агилера? Ги имаме во сите наши парфумерии, како и на нашиот вебсајт shatci.mk. Зошто ги нема Good Girl колекциите? Колекции се издаваат два пати годишно, прв пат за Нова година и втор пат за Mother's and Father's Day. Колку брзо ќе се продадат, зависи од тоа која количина е увезена, но и каква е заинтересираноста за нив на самиот пазар. Зошто нема Ариана Гранде парфеми? Еве убава вест, планираме да ги добиеме овој месец и ќе бидат по навистина поволни цени. Дали продавате тестери? Производството на тестери, она реалното, е многу мало. На 30 произведени парфеми се произведува еден тестер. Многу ретко, иако продаваме од 4 до 5 илјади парфеми во текот на еден месец, се случува некој тестер да остане за нас. Продажбата на тестери ја има измислено индустријата на фалсификати со цел да ја оправда нивната продажба, затоа во однос на ова прашање бидете многу внимателни, бидејќи продажба на тестери оригинал едноставно не постои. Парфем со највисока цена и карактеристики за него. Не значи дека парфемот со највисока цена ќе се допадне на секој, но ако веќе зборуваме за специјални линии на парфеми, тука се ниш линиите на брендови кои што може да ги најдете во нашите парфемерии. Од што зависи аурата на парфемот и дали може да ја појачаме на нашиот омилен парфем? Една од начините на кои може да се зголеми аурата на парфемот кај женските парфеми е доколку се користи парфемиран, брендиран боди лосион од истата колекција, а кај машките парфеми да се користи боди лосион со неутрален мирис. Поради мрснотијата на кожата, ароматичните масла потешко се впиваат во тој случај. А кога зборуваме за трајноста на парфемите, таа зависи од многу фактори, меѓу кои најважниот фактор е квалитетот на воздухот околу нас. Дали купен парфем со нов бач треба да се остави одредено време да созрее за повеќе трајност? Од искуство да, теоретски не. Свежо произведен парфем при нанесување остава маслена дамка на вашата кожа, тоа значи дека може да трае повеќе, но алкохолот не доаѓа до израз, односно миризбата околу вас на парфемот не се шири доволно добро, како што е случајот кога алкохолот доаѓа до израз. Со кој парфем се прска газдата? Од она што знам и од она што го имам видено, Прада, Каролина Херера 212 и Саваж. Тие три ги знам, за другите не можам да одговорам. Тоа беше нашето прво Q&A видео, но не и последно, поради бројот на вашите прашања кои што секојдневно ги добиваме. Следете на нашите социјал медија, Facebook, Instagram и TikTok, следете на нашата веб страна shatci.mk или посетете една од нашите 12 парфемерии.